Почитувани граѓани, со денови Скопје се дави во ѓубре. Локалната власт на ДПМН во Скопје создаде невиден хаос. Неспособноста на ДПМН и нивните градоначалници го претворија Скопје во една огромна депонија. Хаосот со ѓубрето представува здравствен ризик поради можноста од појава на зарази. Скопјани ова не го заслужуваат. За проблемот со ѓубрето, советничката група на СДСМ и коалицијата иницираше одржување на вонредна седница на Советот на град Скопје. Во рамките на своите надлежности и во име на граѓаните, Советот има обврска да дискутира за актуелната состојба во јавното предпријатие Комунална хигиена, а СДСМ и коалицијата ќе предложат и мерки и активности за итно действување на град Скопје. Една од мерките, една од решенијата што ќе ги предложи СДСМ и коалицијата за решавање на проблемот со ѓубрето е вклучување на сите јавни предпријатија. Со сиот свој човечки потенцијал, а потоа и со онаа механизација со која располагаат јавните предпријатија, да се вклучат во чистењето за што поскоро целосно да се расчисти ѓубрето во Скопје и состојбата да се врати во нормала. Оваа мерка ќе овозможи јавното предпријатие Комунална хигиена брзо да се врати во секојдневниот работен тек, а ќе превенира и во иднина да не се случува повторно ваков хаос. Очекуваме поддршка од сите советнички групи, вклучително и од мнозинството во Советот на ДПМН. Особено што токму ДПМН со своите кадри, со своите градоначалници во Скопје и со својата градоначалничка која што победи со нивна поддршка, го создадоа проблемот. Наместо модерно Скопје, како што Мицковски и ДПН ветуваа пред Скопјани кога бараа гласови од нив, создадоа загаден град и нефункционални јавни предпријатија. Советот има механизам што треба да го искористи во ова во интерес на граѓаните и во интерес на Скопје. И во оваа насока очекуваме одговорност од сите советници. Ви благодарам. Дали ви е прифатено барањето за вонредна седница? Да, за наша среќа за прв пат во изминативе две години мандат. Вонредната седница веќе е закажена во четврток во 11 часот. Дали имате информации дека известена градоначалничката, бидејќи постојано не се појавува на седници, бидејќи не ја одговарал терминот? Поредот на нештата треба да е известен и очигледно го прифатила барањето што ми има закажено во редна седница. Јас се надевам дека ќе дојде. Ви благодарам.